Добар ден! Во првиот дневник на регионалната телевизија УДВА ке гледате. Основното музичко училиште Методи Патчев и стрелачката Нина Балабан се добитниците на највисоките општински признанија. Иванов му додели орден на Факултетот за музичка уметност. Политичарите и денеска на терен ВМРО-ДПМН на средби со граѓани најави инфраструктурни проекти, инвестиции во здравствената инфраструктура и нова странска инвестиција. А СДСМ проекти за младите, поддршка за домашните компании и гасификација. Покрај овие, во дневников и избор на вести од светот и спортот, започнуваме со трите настани кои го одбележаа денешниот ден. Основното музичко училиште Методи Патче е добитник на највисоката општинска награда Свети Климент Охридски, патрон на градот Охрид. Политичарите и денеска на терен, едните најавуваат проекти за здравството, а другите проекти за развој на туризмот. Големо невреме во рускиот град Сочи, половина град остана поплавен. Основното музичко училиште Методи Патчев и стрелачката Нина Балабан се добитниците на највисоките општински признанија, патрон на градот и повелбата Свети Климент Охридски. Основното музичко училиште Методи Патчев е добитник на највисоката општинска награда Свети Климент Охридски, патрон на Охрид за 2016 година, соопшти денеска градоначалникот Никола Бакрачевски, кој рече дека ова институција повеќе од 50 години твори и континуирано создава музички таленти кои го афирмираат градот на светлината Охрид ни светот, едновремено радувајќи ги своите сограѓани. Бројката на награди и признанија е импозантна. 106 награди на државни натревари, 35 награди на меѓународни натревари, 11 специјални награди на домашната и меѓународната сцена и уште многу други за кои сум убеден дека ќе бидат освоени. Ете затоа највисокото општинско признание, наградата патрон на градот Свети Климент Охридски, ја доделуваме на основното музичко училиште Методи Патче за делата на многумина кои го создадоа, но и со вера дека патронот ќе биде инспирација за сите оние кои во моментов се делот од институцијата, како и за оние кои допрва доаѓаат. Добитник на повелбата Свети Климент Охридски, патрон на Охрид за 2016 година е стрелачката Нина Балабан. Председател на Обштинската комисија за доделување награди и признанија Дејан Пановски истакна дека Охрид во Нина Балабан доби свој нов олимпиец, свој промотор и символ, нов Свети Климентов бисер. Охрид може би нема да има кој знае колку олимпици, па затоа нивните имиња треба да ги чуваме, да се скапоцени и да влезат во меморијата на Охридјани. Но ова доделување на повелбата на млад спортист олимпиец е повеќе од само спортска и има многукратно значење. Тоа е гордост за повозрасните охриѓани да видат дека има вредно нивно наследство. Тоа е мотивација на младите охриѓани и знак дека имаат идол кој што треба да го следат. Наградата и повелбата на добитниците ќе им бидат врачени на Свечената академија, што по повод одбележувањето на патрониот празник на Охрид Свети Климент Охридски Чудотворец ќе се одржи утре вечер во Центарот за култура Григор Прличев. По повод јубилејниот празник 1100 години од блаженото упокојување на Свети Климент Охридски ќе се служи празнична вечерна богослужба во манастирот Свети Климент и Пантелемон на Плаошник. Дебарско-Кичевската епархија ги известува своите православни верници дека на 7 декември 2016 година, среда, ќе се служи празнична вечерна богослужба во манастирот Свети Климент и Пантелеймон на Плаошник. По повод јубилејниот празник 1100 години од блаженото упокојување на Свети Климент Охридски, со почеток во 16 часот на која ќе чино начелствува неговото високо правосвештенство митрополитот Дебарско-Кичевски господин Тимотеј. 8 декември 2016 година, четврток, со почеток во 8 часот и 45 минути, ќе се служи Света архиерејска литургија, на која ќе чино начелствува неговото високо правосвештенство, митрополитот Дебарско-Кичевски господин Тимотеј. Дебарско-Кичевската епархија ги повикува сите свои верници на помасовно заедничко прославување на јубилејот, 1100 години од блаженото покојување на нашиот голем просветител и учител на сите словенски народи, Свети Климент Охридски.
Иванов му додели орден на Факултетот за музичка уметност. Орденот го доделуваме во знак на благодарност за сето постигнато во облагородувањето на нашата реалност и во потикнувањето на нашата човечност. Во изминатите 5 децении од оваа значајна институција излегоа врвни музички имиња кои ја представуваат Република Македонија на најпознатите светски музички сцени, истакна председателот Ѓорги Иванов. Доделувајќи му го орденот за заслуги за Македонија на Факултетот за музичка уметност по повод неговото полувековно постоење, председателот на Република Македонија Ѓорги Иванов истакна дека музичкото образование е важно во градењето здраво и хумано општество. Како никогаш досега, музичкото образование е важно за градењето на едно здраво и хумано општество. Затоа, како институции и поединци, треба особено да внимаваме со што ги образуваме нашите најмлади, што им нудиме на нашите граѓани. Богатството на нашиот музички фолклор и квалитетната музичка продукција не смеат да бидат само дел од архив и од историја, туку живо жива култура, постојано присутна во нашето секојдневие. Веде деканот на Факултетот за музичка уметност Зоран Пехчевски рече дека се она што е Македонија во музичка смисла денес се должи на Факултетот за музичка уметност, заблагодарувајќи им се на сите што произлегле од факултетот, од наставниците во основните училишта до големите уметници кои настапуваат во Метрополитен и Карнеги хол, од кои, како што рече, светот дознава и учи за Македонија и незината богата култура и уметност. Во времето кога процесите на глобализација стануваат неизбежни, партиципацијата во таа голема светска културна матица станува императив. И токму таа нијанса ќе беше невозможна или барем тешко достижна без придонесот на уметниците, на диригентите, на ансамблите, на музиколозите и етномузиколозите кои во изминатите 5 децении го завршија квалитетното образование на Факултетот за музичка уметност Скопје. Ова образовна институција постои од 1966 година, најпрво како висока музичка школа, чиј прв директор бил Властимир Николовски. Наставата почнала во 1967 година и во првата година биле примени 60 студенти. Во 1973 станала членка на Универзитетот Свети Кирил и Методи, 2 години подоцна и на Меѓународната асоцијација на музички академии и школи со седиште во Женева, а во 1978 година школата прераснува во Факултет за музичка уметност. Денес во составот на Факултетот за музичка уметност се 5 катедри со вкупно 28 студиски програми на првиот циклус и 3 студиски програми на вториот циклус студии. Во текот на неделата на борба против ХИВ-СИДА, врсничките едукатори од Црвен Крст Охрид реализираа интерактивна работилница во Основното училиште Христо Узунов Охрид со цел подигање на свеста кај учениците за опасностите, предрасудите и превентивата од вирусот ХИВ, како и други сексуално преносливи инфекции. На работилницата присуствуваа ученици од 9 одделение кои преку интерактивни вежби стекнаа нови и ги проширија своите знаења за ХИВ-СИДА. Ова е уште еден успешно реализиран проект помеѓу Црвениот крст и Основното училиште Христо Узунов. Ваквите реализирани предавања и работилници се мощни од голема важност за нас како училиште и за нашите ученици. Директорот Симоновски изразува голема благодарност на Црвениот крст Охрид за досегашните реализирани проекти во нивното училиште. Утре во Угостителското училиште Ванчо Питошевски ќе се реализира проектот Лидер, кој е во рамките на државниот надпревар, на кој учество ќе земат ученици од угостителско-туристичката струка од 8 училишта од Република Македонија. Инаку, согласно програмата за работа на владата на Република Македонија за периодот 2014-2018 година, Министерството за образование и наука во соработка со Центарот за стручно образование и обука, а со поддршка на професори од високообразовните установи во државата и представници на бизнис заедницата, трета учебна година поред го имплементира проектот Лидер, во чии рамки се организираат надпревари на локално и државно ниво помеѓу ученици од сродни образовни профили во завршните години во средните стручни училишта. Со тоа, по трет пат во една средношколска генерација се избираат ученици лидери на струки. Thank you.
Антонио Милошовски, носителот на кандидатската листа за пратеници од ВМРО-ДПМН во петата изборна единица, денеска во Струга зборуваше за инфраструктурните проекти што се во тек и што допрва ќе се реализираат во Охридско-Струшкиот крај. Носителот на кандидатската листа за пратеници од ВМРО-ДПМН и Коалицијата за подобра Македонија во петата изборна единица Антонио Милошовски денеска оствари средба со стружани при што се осврна на тековните инфраструктурни активности кои се одвиваат на терен. Изградбата на автопатот Охрид-Кичево е во полн ек за што сведочи механизацијата на терен, рече Милошовски. Ќе почнеме со изградба на автопат од Требеништо до Струга, потоа почнуваме со изградба на автопат Кичево-Гостивар и она што за нас е важно, изградба на магистрален гасовод. Тоа е од Битола до Ресен, од Ресен до Охрид, од Охрид до Струга и потоа во втора фаза од Охрид до Кичево и од Кичево до Гостивар. Цела пита изборна единица ќе биде едно градилиште на инфраструктурен план, за што сведочи и механизацијата која што веќе е активирана на изградба на автопатите. Како што нагласи Милошовски, во Струга ВМРО-ДПМН ќе работи на привлекувањето на уште странски инвеститори, но и на субвенционирање туроператори кои ќе носат поголем број туристи. Посебно за Охридско-Струшкиот крај, ни е важно да привлечеме уште неколку странски инвеститори и да ја продолжиме нашата стабилна поддршка за развој на туризмот преку субвенционирање на туроператори кои што ќе носат поголем број на странски туристи во Република Македонија. Носителот на кандидатската листа за пратеници од ВМРО-ДПМН во петата изборна единица Антонио Милошевски потенцира дека во програмата на ВМРО-ДПМН за Охридско-Струшкиот регион не се предвидени само инфраструктурните проекти, туку и многу други во сите области од живеењето. ВМРО-ДПМН преку својата програма реално има проекти со кои ќе продолжи да инвестира во здравствената инфраструктура, набавка на најсовремена медицинска опрема и унапредување на знаењата и вештините на медицинскиот кадар, рече денеска кандидатот за пратеник Сашо Василевски. Како еден од најзначајните проекти од здравствената област за градот Охрид е осовременувањето и напредувањето на условите во специјалната болница за ортопедија и травматологија Свети Еразмо, рече денеска кандидатот за пратеник од ВМРО-ДПМН е Сашо Василевски. Со проектот се придонесува осовременување и унапредување на условите за третман на пациентите, а со тоа и подигнување на квалитетот на медицинската нега. Предвиден овој проект да заврши во месец јули наредната година и предвиден е буџет од 215 милиони денари. Исто така за специјалната болница, нагласи Василевски, ќе се набават 344 медицински апарати. Пендан за интензивна можност за нега за поставување на монитор, инфузион, инфузори, перфузори и друга додатна опрема од интензивната нега, респиратори со волуметриска и притисночна контрола, апарат за анестезија, електрокаутер на ортопедски процедури, 13 електрични кревети за пациенти на интензивна нега, повеќе кратен сел сервер за реинфузија на собствена крв. ВМРО-ДПМН ќе продолжи со реализација на ветувањата за понапредно и поквалитетно здравство, залагајќи се да има здравје во секој дом и здравје за секој граѓанин, истакна Василевски и додаде дека со оваквата грижа и посветеност за граѓаните, несомнено на 11 декември, ВМРО-ДПМН ќе ја добие нивната поддршка. Коалицијата за подобра Македонија, предводена од ВМРО-ДПМН, вчера одржа митинзи во скопските општини Кисалавода и Центар. Оттаму лидерот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски најави нова странска инвестиција и голем број економски проекти за подобрување на животот на граѓаните. Нова инвестиција која ќе отвори нови 200 работни места, најави лидерот на ВМРО-ДПМН и носител на листата во четвртата изборна единица Никола Груевски на митингот во Скопската општина Киселавода. Турска компанија донесе одлука да инвестира и ќе гради фабрика во Слободната економска зона Бунарджик во Скопје. Се работи за компанија која произведува електроника за автобуси и за земјоделска механизација, а во Скопје доаѓа како партнер и добавувач на белгиската компанија Ван Ху.
Луѓето веќе се навикнаа да има некоја нова инвестиција, се навикнаа да отвараме фабрики, да инвестираме во нови отворања на работни места, бидејќи сите од минатото се сеќаваа само на затворање на фабрики, бркање на народот од фабриките на улица и приватизација на истите, нагласи Груевски. И ние продолжуваме во она што имаме резултати и она што ги решава проблемите на граѓаните, а тоа е отворање на нови работни места и обезбедување на сигурна иднина на што поголем број граѓани на Република Македонија во случајот на Скопје. Драги пријатели, тоа е нашата ориентација во сиве овие години. Бевме посветени на она што најмногу го тишти македонскиот народ и граѓаните на Македонија. Покрај во Киселавода, ФМРО-ДПМНЕ имаше митинки во центар. Коалицијата за живот во Македонија, предводена од СДСМ, вчера одржа митинзи во Охрид и Струга. Пред охриѓани и гостите, председателот на СДСМ Зоран Заев ги представи мерките од нивната предизборна програма. Мерките што ги планира Коалицијата за живот во Македонија, предводена од СДСМ, како што се враќање на соживотот, зголемување на просечната плата, сочувување на младите во државата, синоќа представени пред охриѓани и гостите. Главниот концепт на планот за живот во Македонија е парите да ги вратиме назад. Од и луѓето ако имат пари, парите ги трошат. Нема зијан ако нашиот народ има пари. Нема иди на Македонија на вака сиромаше народ. По сите основи ќе ги вратиме парите. Ќе враќаме 15% од данокот на додадена вредност. Од Охрид, председател на СДСМ Зоран Заев најави развој на, како што рече, вистински туризам. На работниците од текстилот и кожарската индустрија, државата ќе партиципира со 30-50% од летување и нивно одмарање во било кој период од годината. И тоа 50%, ако закупат приватно легло во Охрид, во Струга, во Дојран и во Преспа, на Маврово и во сите наши туристички места. 30% ако закупат хотел. Нашите работници, нашите граѓани, ќе ги помогнеме со годишен одмор. Предходно СДСМ и коалицијата митинзи одржаа во Дебар и Струга. Носителката на листата на СДСМ во петата изборна единица Радмила Шекеринска од Охрид најави проекти за младите, а најави и поддршка за домашните компании. Прва цел на нашиот план за живот во Македонија е младите да најдат фер шанса во Охрид и Македонија, а таа шанса ќе ја нудиме со 10.000 евра неповратни средства за секој млад кој ќе има добра бизнис идеја, рече носителката на листата на СДСМ во петтата изборна единица Радмила Шекеринска. Ке им дадеме шанса со капиталот само 1 евро да можат да отворат фирма, да можат фирмата да ја сместат во стартап центри во кои нема да плаќаат кирија, нема да плаќаат комуналии, ќе добијат правни, ќе добијат секакви услуги, ама да се борат за себе, да се борат за своите сограѓани и да отворат шанси за добра, успешна работа. Шекеринска најави дека и со 140 милиони евра ќе ги помогнат домашните компании. Ќе воведеме пракса со која ниту еден од овие дуќани, ниту еден од малите бизниси, ниту еден од граѓаните нема да се плаши повеќе од инспектор, отколку што се плаши од болест. Излезете на 11-ти. Дозволете им на институциите повторно слободно да дишат и ви ветувам, ќе има правда, ќе има мир. Носителката на листата на СДСМ во петтата изборна единица Радмила Шекеринска ги повика охријани на 11 декември да им ја дадат довербата нив, затоа што нивниот план за живот во Македонија обезбедува враќање на слободата и животот. Планот за живот во Македонија е и план за живот во Охрид, рече кандидатот за пратеник од СДСМ од Охрид Томислав Тунтев на синокешниот митинг во Охрид. Во нашиот план за живот во Македонија, конкретно за Охрид, имаме предвидено гасификација на установите, институциите, индустријските објекти, туристичките објекти и објектите за домување, со што ќе се намалат енергетските трошоци, рече кандидатот за пратеник од СДСМ од Охрид Томислав Тунтев на синокешниот митинг во Охрид. Позиционирање на Охрид како регионален и европски здравствен туристички центар,
преку вмрежување на сите постојачки специализирани здравствени установи со изградба на дом за стари лица и уште две специализирани здравствени установи во функција на профилирање на Охрид на светскиот туристички пазар како препознатлива здравствена туристичка дестинација. Тунтев најави и целосна ревизија на законските одредби од сферата на заштитата на нашето природно, културно и историско наследство и целосна и темелна ревизија на сите капитални инфраструктурни проекти кои би можеле да нанесат голема штета на Охрид. Повторно ќе го вратиме сјајот на овој наш македонски и балкански бисер, овој центар на природното, културното и историското наследство. На младите од Охрид и Охридско ќе им пружиме шанса да останат овде, да се вработат, да основаат фирми, да основаат семејства. Охрид заслужува повторно да биде град на светлината, град на младоста, град на иннината, заврши Тунтев. Пресконференција денеска одржа коалицијата ВМРО за Македонија, на која стана збор за продажбата на земјиште во Охрид. Шефот на Обштинскиот изборен штаб на оваа коалиција, Јоне Станковски, обвини дека ВМРО ДПМН го распродала земјиштето во градот на фирми блиски до неа. ВМРО ДПМН ја затвори специјалната детска болница единствена во регионот и со експресна одлука на Совет заедно со сегашните коалициони партнери донесува нов урбанистички план со кој на тоа место требаше да никне луксузен хотел. Охриѓани нормално се уште ја чекаат изградбата на хотелот. Обвини на денешната пресконференција шефот на Обштинскиот изборен штаб на коалицијата ВМРО за Македонија Јоне Станковски. ВМРО ДПМН го продаде ризот кај местноста Горица или едно од најатрактивните подрачја во Охридската околина. Своевремено, челниците на ДПМН инветуваа на граѓаните дека тука за многу скоро ќе се изгради луксузен хотел од ланецот Хилтон, но за жал, и тоа беше едно од празните ветувања на партијата. Станковски рече дека е отуѓено земјиштето за пензионерски дом, кој како што додаде, никаде го нема. ДПМН продаде 18.000 метри квадратни кај канал Студенчишта за 1 евро по метар квадратен, чија пазарна вредност реално се проценува и изнесува некаде околу 8 милиони евра. И за тоа ВМРО ДПМН заедно со СДСМ донесе урбанистички план за хотел кој нормално и него никаде го нема. Доколку коалицијата на ВМРО за Македонија ја добие власта по 11 декември, продажбата на земјиштето ќе биде по пазарна вредност. Нема да има ниту една фаворизирана фирма и ќе има еднаквост за сите. Нема да има нелојална конкуренција и законите мора да важат за сите. Нашата коалиција веднаш по изборите ќе започне ревизија за тоа на каков начин е отуѓено и распродадено земјиштето во Охрид, заклучи шефот на Обштинскиот изборен штаб на ВМРО за Македонија Јоне Станковски на денешната пресконференција. Очигледна е заблудата на гласноговорникот на Народна партија и очигледно без ориентација за простор и време. Зборува за временски простор од 10 години во градот Охрид. Се вели во реакцијата од Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМН на пресконференцијата на коалицијата ВМРО за Македонија. Денешната прилика ќе беше и повеќе од добредојдена доколку прикажеше на кој и каков начин додека самиот тој и неговата партија беа во Советот на Општина Охрид како привезок партија на СДСМ, се создаде економска дупка од 50 милиони евра, велат во реакцијата од Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМН. Тие додаваат, од друга страна пак, за примерите кои ги посочувате, најпрво треба да констатирате дека ВМРО ДПМН делува со транспарентни процеси според сите законски одредби, при тоа сериозно во дејќи сметка за обезбедување по голема конкурентност и фер постапка, но исто така вие многу добро треба да знаете со оглед на тоа дека трет мандат сте во Советот на Општина Охрид, кој од наведените урбанистички планови кои ги наведувате се донесени во ваше време. Согласно ваквите изјави и пресконференции на Народна, се прашуваме дали индиректно укажувате дека воопшто нема да ги почитувате законските одредби доколку дојдете на власт. Премногу имате политички негативен багаж во 8 години додека бевте привезок партија на СДСМ во градот Охрид, за да негирате работи кои ВМРО ДПМН ги процесира се со цел поубав и модерен Охрид. Охриѓани тоа добро го знаат, зашто најдобар пример ќе биде 11 декември, кога коалицијата за подобра Македонија, предводена од ВМРО ДПМН, ќе биде апсолутен победник во изборниот циклус, се вели во реакцијата од Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМН од Охрид.
Во дневникот на регионалната телевизија од 2 минути за временската прогноза. Почитувани, на регионалната телевизија УДВА го следавте првото издание на Дневникот. Останете на нашата програма и имајте пријатно попладне.